Хубаво, Ива сме. Къде сме? В топлото студио на Утринска на Тилма. Беше приятно. Приятно е да ти кажам. Инако да. Така се вее државното знаме. Така се вложува себе си во државата. Така се представува татковината. Така се сака македонскиот народ. Така се сака Македонија. Со учество на престижни светски надпревари во кои учествуваат надпреварувачи од различни држави од целиот свет. Запознавајќи се меѓусебно, надпреварувачите преку спортот истовремено ја шират и културата на својата земја, бидејќи таа не познава граници. Да, тоа е начин сите надпреварувачи да се запознаат со татковината на секој учесник. Така се сака спортот, така се сака бодибилдингот. Морав на крај да се надополнам. Патот кон врвот. Така е, Тоше Зафиров е нашиот соговорник во продолжение, како што впрочем најавивме утринава. Тоше, добре ни дојде. Добро утро и поздрав до сите ваши гледачи и благодарам на вашата неизмерна подршка која што секојаш има. Во секое време. Како си утринава, со оглед на тоа што не спомена дека денот рано започна? Па, ако фактот го знаеме дека веќе извежбов, децата ги однесе по училиште, така да денот успешно не започна денес. Да, во тоа е убавината, веројатно. Тоа можеме да го пренесеме и на гледачите, дека кога наутро ќе станете, иако нели никогаш е потешко станувањето во 5 часот, може би во 6, меѓутоа кога ќе извежбате или може би не знам ќе појдете на тренинг пливање или дома ќе вежбате, ќе трчате, не е важно. Да се човек спортски активен. Односно било, да, човекот се буди, си ја полни, го полни телото со позитивна енергија, ја исфрла себе таа негативна енергија. Му започнува денот убаво, свежо веќе. И денот трае многу подолго. Многу подолго. Ете така, има многу убавени. Тоше, за многу работи ќе зборуваме денеска. Меѓутоа, еве да започнеме со она што ни стои долу како тема, Мистер Универзум во Италија. Тоа е нешто што те очекува тебе како надпревар на 13 октомври беше? 13 октомври. Да, на 13 месецов. Зашто станува збор, бидејќи повторпат си ќе бидеш дел од овој настан? Ова е професионално такмичење во Таранто, Италија се одржува. Ланска година исто така учествувавме на ова такмичење. Ова е едно од престижни на вистина врвно такмичење од светски ранг, кај што најдобрите такмичари таму се наоѓаме. Јас прошлата година објавив дека се откажувам од такмичарскиот бодибилдинг, бидејќи ми беше некако пренапорно многу години, но ова е посилно од мене, не можам без ова, едноставно за ова живеам. Има возрастна категорија до кога може? Во професионална категорија нема возрастна категорија, нема килажа, сите сме едно таму заедно. Некој може да е 80 кила, некој 120, излегуваме сите, се надпреваруваме. Ама ајде ако можеш, откажи се. Нема шанси. Не може, тоа е во мене вродено, тоа живеам години и години, така да. Тоа тешкото ми ствара задоволство. Да, може малку е вака деталите околу овој избор за мис бодибилдинг вака да го подобјасни. Пошто тоа истиот еве се разликува од останатите, колку земји учесници ќе има, како тие земји, останатите земји кои што сте учесници во рамките на овој избор, се вклучуваат или пак ја представуваат државата, колку се организацијски подобро подготвени еве од нас, од тука, од Македонија, и како ти одиш? Овие професионални такмичења, значи да добиеш таа професионална карта, мораш да освоиш прво или евентуално два пати, како ја што имам освоено на светско такмичење, два пати бе светски вице-шампион, и тогаш ја доделува таа професионална карта. Значи, тие што се најдобри од цел свет, што имат, што биле европски или светски шампиони, се надпреваруваме во таа пролига. Тоа е врвот на бодибилдингот. Организацијски, ако земеме фактот дека прошлата година русите беа 20 луѓе организирани, дојдени сите, значи со цела екипа. Со цела екипа, два камермани со нив, правеа документарци, доктор со нив и сето тоа. Ние одиме, јас, мојата сопруга и моите деца како најголема поддршка на овие такмичења, така да самите се организираме и самите се бориме со тие сите таму, но добро е што, како што прочите на почеток, меѓу себе имаме голема дружба на вистина сите таму. Таму учесниците. Што беше на Русија, тренерот целодневно беше со мене за време на целата ден додека се припремав, дури на Бина кога излегов, иако имаше негови двајца такмичари на Бина, тој многу подршка, многу голема подршка ми даваше цело време, така да имаме дружба, имаме комуникација таму и успеваме да се избориме, да ја представи Македонија во најдобро светло на тие такмичења. Може ли пред да продолжиме, да споменем и на режија, да не го пушта телефонскиот број, бидејќи тош има желба, да подели колку книги? Па,
поделиме пет книги. Една книга сакам да ја поделам на едно девојче Рената Ангелова од Кавадарци, која што занимаваше со фитнес, нешто имаше здравствени проблеми, но пратиќе на Facebook, навистина како лавица се избори со сето тоа, има голема мотивација и голема желба. Сакам оваа книга да ја подарам за уште поголема мотивација и да ни се врати што побрзо во нашиот спорт да биде дел од нас пак. Браво, тоа си. Да. Ке вклучиме ве може двајца, а останатите да ги поделиме и на социјалните мрежи, за да нели имаме да. Простор да се направиме и муавет. Значи, патот кон врвот од Тоше Зафиров, оваа книга за двајца од вас, ве очекуваме да се јавите во живо и да си ги добиете книгите. Тоше, како, еве, например, кои се твоите лични очекувања во престојот на овој избор? Што е она, еве, кои се клучните моменти кои што доведува до прво место, до второ, како оди целото бодување? Искрено, клучните моменти ми се да се победам сами од себе, да си докажам дека можам да го издржам цел овој напорен пат. Секогаш пред секој надпреварување да се обидуваш да се победиш сами од себе си или... Па тоа е најголем предизвик и најголем успех. Кога веќе имаш таа професионална картица, треба да ги издржиш сите овие диети, треба сето ова станување во 5-6 наутро да го издржиш. За денес, например, да можам слободно да кажам дека имам 20 белки за јадење, за 1 кило варено месо и 100 грама ориз. 100 грама ориз е една рака ориз. Значи тоа цел ден треба да го поделам. 20 белки за цел ден? Цела ден, да. И многу малку ориз. 1 килограм варено месо? Да, варено месо. Варе пилешко месо. Пилешко. Да. Само пилешко. И тоа не е за цел ден. Ако го земеме фактот дека денес сум направил 1 час веќе кардио стомачни, дека секојдневно имаме нели нормална активност како и сите други нормални луѓе кои што мораме да ги обавиме. Навечер имам навистина тешки исцрпувачки тренинзи кои што траат од 2 до 3 часа и сето тоа да го издржиш 2-3 месеци, кога ќе стигнеш веќе на таа бина, ти си победник на тоа такмичење. А секој успех, нормално, секој влез во финале е многу голем успех. А секој поголемо земено место е престиж и како што прочита, нема поголема гордост со македонско знаме да се искачиш на пиедестал, да си го представиш својот народ, својата држава, самиот себе, својата фамилија, семејство. Да, многу голем. Кој е најголемиот конкурент годинава во Италија според тебе? Па се уште не знам, бидејќи навистина овде се сите спремни и многу мали нијанси делат од сите нас што сме таму на бина. Така да нијанси секогаш одлучуваат. Што е пресудно е, да, велиш нијанси одлучуваат. Жирито на што се фокусира? Најмногу. Буквално све, од симетрија на тело, како изгледаш, до дефиниција, до васкуларност, до тоа како си спремен. Прошлата година направив малку грешка со водата, ја прекинав 2 дена вода, не пие воопшто. Самиот факт дека нашето тело е составено од вода, така да премногу мускулна маса изгубив за тоа такмичење. Тоа ми е една грешка, например, и после толку години, пак знаеме. Па сакајќи што поголема дефиниција, подобра дефиниција да изведам од себе подобра форма, но тука направив грешка и мислам дека оваа година ќе ја поправам таа грешка, дека ќе освоим на кое место многу подобро од ланското. Да, еве само би потсетил 30 76 6 77. Ве очекуваме почитувани да ни се јавите доколку сакате да добиете една од книгите на Тоше Зафиров, Патот кон врвот, па еве малку повеќе да се запознаете и со Тоше. Покрива прилика што имате овде и го гледате во нашата емисија малку подетално околу неговиот успех, но и околу тоа кој е вистинскиот пат да се стигне до врвот. Кога станува збори за бодибилдингот, но и воопшто човек може да си најде од веројатно да животната сторија на Тоше. Ова е еден вид, во книгата Тоше. Ова е еден вид приречник за секој оној што сака да почне за да се занимава со било кој спорт. Значи овде буквално сакав да опфатам се. Еве може да прочитам дека имаме вовец, семејство Зафиров, животен пат на Тоше Зафиров, имаме влијание од античка култура, како почнало се ова да се изградува уште од тогаш, бодибилдинг, појава на современ бодибилдинг, личности кои што оставиле трак во бодибилдинг, ги имаме опфатено сите оние македонски билдери од кои што оставиле некаков трак во бодибилдингот. Конкретно ти тоа што кој учеше на времето, на почетоците, кој ти беше како рол модел, како идол? Многу добро е спомнато и тоа во книгата, да. И тоа сакам да кажам дека никогаш не треба да се откажеме од нашите соништа. Петар Челик, кој што го гледав по списание и кој што неговата прва книга исто вака ја држев во рака, после тоа ми стана мој голем инспирација и мој голем пријател, ми помагаше за едно такмичење
и баш пред недела две добив порака од него кој што ме поддржува во сето ова што го правам, така да уште поголема мотивација ми е. Одлично. Да. Имаме гледачи на линија. Да. Ајде ако може Тоше повели да ги поздравиш. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Убав ден, кој ни се јавува? Субашевска дефтарија од Битола. Од Битола? Да. Како е во Битола утринава? Па добро, не е лошо, има сон. Го пратите ли Тоша во неговите ангажмани и активности? Не, јас не, него мојот син на Веспа, идете джуниор прво место во Македонија. Одлично. Него сакам да ја взимам книгата. Одлично. Книгата ќе биде подарок ете за вашиот син. Голем поздрав до вашиот син. Да. Како се вика синот? Дени. Дени? Да. Добро, ќе имаме и посвета за Дени, затоа и ве прашав. Ќе ве чека во просториите на Тилма оваа книга и ќе можете да си ја подигнете, ако не вие, тогаш некој во ваше име, со лична идентификација во просториите на Тилма. Секој работен ден, некаде од... Ќе може да се подигне книгата, не може... Да ви ја доставиме, не вршиме достава. Ќе ве чека во просториите на ТВ Тилма. Сигурно имате некој во Скопје, ќе се најдете, ќе најдете да, начин книгата. Земи, така, тоа сакам да прашам. Не ве разбравме? Дали ќе може некој од Скопје? Да, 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 тоа веќе и ви го споменав. Да. Значи ќе каже дека е за вас и ќе ја подигне, се разбира во ваше име, не без никаков проблем. Ве поздравуваме, поздрав до Битола. Да. Има поздрав. Начин да се дојде до книгата. Ајде уште еден гледач, добро утро. Добро утро. Кој е со нас? Овде Жане. Жане, од каде ни се јавувате и како сте утринава? Од Скопје. Па, дали сте добри? Одлично. Слушаме дека сте во добро друштво. Вие сте прекрасни. Благодарим. Тоа е уште подобар. Мојот син исто така е билдер. Одлично. Да, и го обожават. Како се вика вашиот син? Југослав. Југослав, значи две посети за Дени и за Југослав. Да, беше работеше во Perfect Body Center, значи во продавницата за протеинска исхрана. Добро. Во Скопје. Без реклами ќе ве молиме. Добро, си извинувам. Тоше му идол на Југослав. Ви благодарам. Ало? Добро, се слушаме, меѓутоа мораме да некако го финишираме и разговорот со нас. Со вас ќе има посвета за Југослав директно од Тоше и книгата исто така ќе ве чека во просториите на Тилма, ќе можете да си ја подигнете во текот на наредниве денови. Тоше, дали ви импонира фактот вака што луѓето во вас гледаат идол? Па тоа е што ни дава сила, тоа е тоа што не води напред, мотивација. Тоа е тоа да што едноставно не можеме да се откажеме од тоа што го правиме. Толку голема подршка секојдневно што наидуваш од од луѓе, од млади луѓе кои што сакаат да вежбаат, кои што гледаат еден вид идол во тебе, така да тие ми се најголемата мотивација. И мислам дека поради нив и 20 години успешно пловам кон овие води што се. Тоше, кои се клучните работи околу знаењето кое го поседуваш и истото на кој начин ми го пренесуваш на луѓето кои доаѓаат да еве да вежба, да се занимаваат можеби со бодибилдинг или пак од друга страна да доаѓаат да се рекреираат, да поминат дел од своето слободно да се физички време. Активни. Да. Тоа ве мотивираше да отворите и теретана, ако не се лажам, да, или? Да, веќе подолго време околу 12 години имаме теретаната. Искрениот пристап спрема сите оние со кои што работам и оние кои што ме прашуваат и оние кои што секојдневно на социјалните мрежи имам безброј прашања. Значи сето она што сум го поминал им го пренесувам на нив. Јас не читам нешто од интернет па потоа да им кажам на нив. Сето она што сум го поминал за време на такмичења, припреми, сите овие 20 години што ги имам на мене искуствено и тоа што е најдобро, им го пренесувам на нив. И на сите му кажувам дека ова треба да биде начин на живот. Да. Ова не е нешто кратко за 3, 4, 5, 6 месеци, за година, две, да направиме тело за на плажа или што. Да си имаме еден вид начин на живот, начин на култура. Да, затоа многу пати имам кажано, колку ќе си вложиме во нашето тело, толку ќе ни возврти и тоа. Да, и на крајот на криштата не треба да гледаме да направиме тело за на плажа, туку треба да направиме тело за нас самите себе си. Исто така знам да кажам дека не треба да изгледаме како едно црвено, румено, убаво јаболко, а внатре изедено црвјето. Да. Значи треба да бидеме здрави, внатрешно првен. Ова, покрај тоа, ова ни дава и психички мир,
многу појак си психички. Ти кога ние како такмичареве, можам да кажам, ако можеме да го издржиме се ова, сите овие напорни диети, сите овие припреми, значи треба си навистина психички јак, така во животот ќе биде за секоја една работа. Без разлика што и да работиш. Дали за секоја генерација, за секоја возраст еве имате одредени, не знам, може би не програми се, да не звучи па ептен, не знам, строго, ме и тоа, дали може луѓето од секоја возраст да доаѓаат еве кај вас во теретана, да едноставно да вежбаат. Сега некои на пример се помлади, некои се и по возрастни 60 па 70 години, ме и тоа, зошто да не имаат малку физичка активност, нели? Еве да го поздравам Мирко Кајминов во теретана, кој што е човек околу 70 години, 400 кила крева на преса, 150 кила крева на бенч. Браво. Значи, помага на сите млади во теретаната, од срце, од душа, тоа го прави секојдневно во теретана. И така да, кога гледам такви луѓе во теретана, тие ми се еден вид на мене инспирација и идол, дека дај Боже да го дочекаме јас тоа, како и тие што го дочекаја и која што го работат. Да. Каде се наоѓа теретаната? Кисела вода, веднаш до бензинска пумпа на Мак Петрол, што е познат како Мечкаров. Аха, добро. Ти привршуваме? Да, 9:05 дојдовме тоа, ти кажавме да толку можеме да зборуваме. Фала ти многу. Фала и на следното друштвоње би сакала да биде затоа што извини јас сега додека зборуваше се зачита. Да, има многу интересни информации и податоци во однос на исхраната, суплементи и додатоци и слично. Тоа беше целата на книгата, значи секој оној што сака да пронајде како да почне, што да, како да се храни, кои се вежби за почетници, кои за напредни, кои за такмичари, се опфатено на книгата. Е, па тоа во следното гостување може? Може. Да, малку повеќе да посветиме внимание и на тој сегмент. Ти благодариме многу. Ти испраќаме со убава енергија во Италија и се надеваме дека ќе постигнеш успех значаен и за тебе и за нашата земја. Што навистина секогаш имам вашата поддршка и пред и после такмичење сите овие години ги пратите сите наши успеси. Ние задоволство и ќе ни биде мило повторно да ни дојде. Благодарам.